Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Изгласан ребаланс на општинскиот буџет кој ги вклучува проектите кои општината ќе ги реализира со државна помош. Од планинската спасителна служба апелираат на поголемо внимание при посета на планина. Премиера на представата Земја на штркови на театар Провокација во понеделник во Охрид. МВР ги предупредува граѓаните за измами од лажни финансиски советници на социјалните мрежи. Шпанија повторно погодена од обилни врнежи од дожд. За најавените и за останатите настани ќе ве информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и максимална дневна температура до 9 степен Целзиусов. Во петок над Централна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на висок воздушен притисок, кој што во поголем дел од Европа ќе услови претежно стабилно време со зголемена облачност и релативно свежо за овој период од годината. На југ од Пиринејскиот и Балканскиот полуостров врнежи од дожд. Во источноевропската низина врнежите ќе бидат од снег. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно, ветровито и студено време со повремени сончеви периоди. Во јужните предели со врнежи од дожд, а на планините со врнежи од снег. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 3 до 13 степени. Во Македонија во петок во југозападните и јужните и југоисточните предели ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, а над 800 метри надморска висина врнежи од снег. Во останатите предели во најголем дел од денот ќе превладува претежно облачно, ветровито и студено време. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 30 км на час. Минималните температури се очекуваат кон крајот на денот и ќе се движат во интервал од -4 до 5 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 1, односно до 11 степени. Во Охрид во петок ќе преовладува облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Ќе биде ветровито и студено. По вечерните часови можни се врнежи од дожд и снег. Минималната температура од 3 степени, додека пак дневната ќе достигне до 7 степени. Во Охрид во сабота и недела по студеното утро и утринска температура од 0, односно -3 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и максимални 9 степени Целзиусови. Во понеделник по студеното утро и температура од -2 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со локална облачност и температура до 10 степени Целзиусови. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно.
Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бауцентар на улица Железничка. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Советниците на денешната 48-ма седница расправа и ги усвоја измените на програмите и ребалансот на буџетот за 2024 година, во кој се вметнати проектите кои ќе се реализираат со средствата одобрени од владата. На седницата се разви дискусија за тоа колку локалната власт реализира капитални проекти. На денешната 48-ма седница на Совет на Општина Охрид со 13 гласови за и 5 воздржан беше усвоена одлука за измени и дополнување на буџетот за тековната година. Ребалансот се должи на измени во повеќе програми како и поради средствата кои општината ги доби од државата за реализација на 10 инфраструктурни проекти. И овој ребаланс наликува на сите досегашни кои ги носевме во изминативе 3 години, со тоа што големите проекти кои што им беа ветени на граѓаните се одложуваат, посочи советничката од СДСМ Живка Ангелоска. Барем сега ни еден од големите проекти, од носечките проекти, кои што беа ветени пред граѓаните на локалните избори, не е реализирана, голем дел од нив не се ни отпочнати. Меѓутоа, поминаа 3 години, јас се надевам и посакувам во наредната година, како што каже и градоначалникот, да ги реализирате тие големи проекти, а со оглед на краткиот период, барем да ги отпочнете. Иако буџетските средства се зголемени за 10% поради што и се врши ребалансот, сепак расположливите средства на општината не се доволни за реализација на сите проекти, кажа Тони Ивановски од секторот за комунални дејности. Тој посочи дека поради дотраената канализациона и водоводна мрежа, градот и јавните предпријатија се соочени со големи трошоци за поправка на дефекти, што понатаму пак предизвикува оштетување на коловозите за чија санација само годинава биле потрошени двојно повеќе средства од лани, но и покрај тие трошоци, реализацијата на крупни инфраструктурни проекти не заостанува, кажа Ивановски. Јас ќе напоменам дека само во последнава година, 2024 година, во теке изведба и во завршна фаза канализација во Горно Лакочере и Долно Лакочере со можност за приклучување на Орман во посебна пречистителна станица, објект кој според нашите проценки ќе
че има вредност од 1 милион евра и ќе биде користен од околу 4000 жители, ако ги земеме населбата Орман и перспективно она што со урбанистички план е предвидено во населбата Чекоштина. Ивановски наброја неколку проекти кои се во тек на реализација, како улицата Гоце Делчев, финансирана со помош на дел од средства од ТАВ преку владата во износ од 1 милион евра, која ќе биде завршена деновиве, потоа реконструкцијата на училиштето во населбата Радојца Новичич, која следната учебна година ќе биде ставено во функција, а за новата спортска сала во основното училиште во Лесковец, кое е во градба, Ивановски посочи дека поради одредени недостатоци на проектот и конфигурацијата на земјата ќе се гради потпорен зид за кој деновиве ќе се распише тендер и ќе се реализира. Значи, крупните објекти и они објекти кои што се во програмата на градоначалникот не затајуваат, се реализираат, а сакам да ви известам дека и она велосипедска патека за која што веќе зборуваме 3-4 години е во фаза на изведба на основен проект, деневи очекуваме да се заврши тој основен проект и способ добивање на согласност од Министерството, односно од јавното предпријатие за државни патишта, би започнала реализација на тој дел, на таа ветена програма од градоначалникот, така што пред летната сезона лично очекувам дека ќе имаме и велосипедска патека на тој дел. Секретарот на општината Александар Китески се надоврза на дискусијата за капиталните проекти, споделувајќи информација со советниците дека секторот за урбанизам издал одобрение за изградба на пречистителната станица во село Трпејца. Проектот е финансиран преку Министерството за транспорт и врски, а за катната гаража и плоштадот Чинар, одобренијата од Министерството за транспорт и врски ќе биле издадени до крајот на оваа година. Локалната власт по добивање на одобренијата планира да аплицира за средства од следниот повик на владата предвиден за почетокот на следнава година. Советникот од ВМРО-НП Ванчо Костовски во врска со државната помош за општините за реализација на инфраструктурни проекти побара информација дали средствата ќе бидат на посебна сметка на Министерството за финансии кој ќе ги исплаќа фактурите по добиените тендери наместо директно да се доделат на управување на општините. Од она што може да се слушни дека ќе имат аванс од 20% плаќање за овие проекти. Иако наназад беше критикувано еден од најголемите проекти кои што историски сега тој беше автопатот на коридор 8 од Бехтел Јенка каде што се дадваа авансни средства, меѓутоа сега гледам даваме и за не така капитални објекти, барем најава беше, сега не знам да то прашвам, беше најава дека ќе се дава 20% аванс. Средствата ќе се исплаќаат од буџетот на општина Охрид од посебни наменски сметки отворени во Трезорот на Република Македонија, така што контролата врз нив ќе има исклучиво општината со можност за увити од страна на Министерството за локална самоуправа, објасни Ивановски. Инаку авансот од 20% што го спомнавте е согласно Законот за јавни набавки и се сложувам дека во минатото таква практика не постоело, меѓутоа со оглед дека постојат проекти кои се да речем од поголеми износи со цел да се обезбеди дополнителна конкуренција за оние кои фирми кои се на работна ликвидност да можат да учествуваат. Одлука е на менеджментот на општинава по препораки на Министерството за локална самоуправа да се доделат 20% авансно покриени со банкова гаранција како заштита на општината. Во бурната дискусија за ребалансот, советничката Живка Ангеловска побара и објаснување зошто станува пракса за одредени манифестации и активности, откако ќе бидат реализирани да се бара ребаланс на буџетот, односно зголемување на средствата. Во случајот се работи за водени спортови и навистина, ако некој самиот се ги проектирал средствата и навел дека ќе се движи во таа рамка, не е во ред постојано, значи 3 години ние, откако ќе биде реализирана целата активност и после месец, 2, 3 или 5 правиме ребаланси и менуваме средства во однос на тој дел. Јоне Станковски од секторот за јавни дејности кажа дека носител на фестивалот на водени спортови е општината, но истиот се спроведува преку Сдружение на граѓани формирано од спортските клубови. На 14 спортски клубови кои се дел од фестивалот, општината по завршување на истиот им доделува дополнителни средства како поддршка за вонаредниот период. Меѓутоа, со оглед на зголемен обем на работи, односно трошоци во рамките на фестивалот, не беше во можност да ги додели со буџетот кој што претходно беше планиран, затоа дополнително се барат овие средства за фестивалот да трансферира дополнителни средства кај спортовите на вода. Спортовите на вода се препознатлив белег за Охрид и како такви
Треба што повеќе да се вложува во нив. Инаку на денешната седница на Совет поминаа сите точки на дневниот ред кој беше надополнат со една одлука од урбанистичката сфера. Меѓу другото беше донесена одлука за долгорочно задолжување на општина Охрид во рамки на проект за енергетска ефикасност во јавниот сектор, како и за воспоставување меѓуопштинска соработка помеѓу Охрид и општина Неготино. Во врска со реакцијата на родители на ученици од Охридската гимназија за проблем со организираниот превоз до училиштето, дека децата од почетокот на школската година се принудени да чекаат цел час пред започнување на наставата или да плаќаат приватен превоз. Прашање до надлежниот сектор постави советничката Живка Ангеловска. Јоне Станковски од секторот за јавни дејности при општина Охрид истакна дека во наредните денови ќе направат усогласување со превозниците за да се надмине проблемот. Училиштето си има согласно закон организиран превоз за учениците до сите онаму места согласно закон кај што ги следи учениците надвор од населено место. Меѓутоа се работи за следното. Ево, например, за Пештан имаме проблем, се работи за 12 дечиња кои што на таа релација патуваат. Превозникот кој што го има тендерот тргнува во 7:05, наставата започнува во 8 часот и се работи за 20 минути порано што ќе дојдат 20-25 минути дечињата, а имало превозник кој што е малку покасно. Ќе гледаме во следниве денови ова да го направиме усогласување со превозниците за да нема проблем. Значи се работи за 20 минути порано што ќе дојдат децата во училиштето, а училиштето е отворено. Значи тие може да дојдат, затоплено е, нема никаков проблем, меѓутоа и овој проблем ќе гледаме да го решиме во следните денови со превозниците. Од планинската спасителна служба апелира на поголемо внимание при посета во планина. Во пресред на официјалниот почеток на зимската сезона да не се користи затворениот патен правец преку Галичица. Во пресред на официјалниот почеток на зимската сезона од планинската спасителна служба апелираат на поголемо внимание при посета на планина. Изгубени, дезориентирани, паднати и повредени во провалија се најчестите интервенции на планинската служба. Оттаму подсетуваат дека од 15 ноември повторно ќе биде затворен патот Охрид-Ресен преку Галичица. Токму на овој патен правец во зима се најчестите интервенции на заглавени возила и завејани лица. Граѓаните да ја почитуваат забраната да не се движат по овој исклучително опасен пат во зима. Статистиката на меѓународно ниво на исчезнување расте, односно бројот на потраги е се поголем од година во година на светски рамки, глобално. Тоа веројатно како тренд се наметнува и кај нас. За жал најчесто интервенуваме на заглавени возила, иако апелираме да луѓето да ги почитуваат сообраќајните знаци, бидејќи патниот правец за жал ќе речам и ние би сакале да е отворен, меѓутоа е затворен за сообраќај и има поставено соодветна сигнализација и секое непочитување на оваа сигнализација е пред се прекршок, а понатаму загрозување на личната безбедност. Луѓето кои што се одлучуваат да уживаат, да рекреираат во планина, да ги почитуваат пред се природните закони на планината, на метеоролошките услови, да бидат соодветно подготвени и едуцирани за оние активности кои што планираат да ги изведат и секако доколку имаат проблем навремено да побараат помош. Планинската спасителна служба добива финансиска поддршка од општина Охрид, но не и од Струга. Планинарите велат многу често интервенираат во Струшкиот регион, трошат ресурси, спасуваат животи, а не добиваат никаква поддршка од надлежната општина. Сите општини во регионот треба да дадат финансиска поддршка за функционирање на службата, која е од особено значење за овој атрактивен туристички регион да биде безбеден. Единствен проблем е недостигот на финансии, односно немањето поддршка од општините. За сега само општина Охрид изразува делумна поддршка од она што беше предвидено и планирано, која ги задоволува во моментов дел од потребите, но не целосно. Тука изостанува пред се поддршката од општина Струга, еве гледаме последниот случај на територија на општина Струга, претходно исто така потрагата по белгискиот државјанин во поголемиот дел се одвиваше на територија на општина Струга, но едноставно ние немаме апсолутно никаква поддршка и комуникација. Планинарската спасителна служба има современа потребна опрема и број 20 на професионални спасители со проширен тим од околу 30 лица, подпомогнати од Сдруженијето Куќа Спасител.
Премиера на представата Земја на Штркови на театар Провокација Скопје во понеделник 18 ноември во Центарот за култура Григор Прличев Охрид со почеток во 20 часот. Представата Земја на Штркови е представа која предупредува и отворено говори за причините и последиците од енормниот број иселување на младите луѓе од татковината, поставувајќи ги прашањата: дали доколку го гледаме само својот пат можеме да бидеме среќни и дали доколку остануваме инертни можеме да промениме нешто? Дали најлесното и наједноставното решение е да се замине таму некаде во тугина, барајќи подобро место за живење, или заминувањето е доживотна болка и непополнета празнина која станува цел живот? Дали овие крици од сцената се последните обиди да не разбудат од летаргичноста, но и од заблудите и да не натераат да се преиспитаме самите себе си до кое дереđe сме доведени и дали е крајно време да се преземе одговорност за последицата наречена бела чума? Действието на представата се одвива во Охрид и ги следи животните разидувања на два пара во однос на иселувањето од Македонија. Едниот разделен пред 20 на години, а другиот го живее моментот на разидување од истите причини. Представата е работена по мотиви од текстот Топлината во ноември на Јана Добрева, а е во режија на Роберт Ристов, кој се потпишува и зад адаптацијата и сценографијата на Земја на Штркови. Играат Мирјана Ристов, Роберт Ристов, Изабела Јакимова и Радо Алексовски. Премиерата на представата е закажана за 18 ноември во Центарот за култура Григор Прличев Охрид со почеток во 20 часот. Министерството за внатрешни работи ги предупредува граѓаните за измами од лажни финансиски советници на социјалните мрежи. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека е забележана зголемена активност на измамници кои преку социјалните мрежи се представуваат како финансиски советници и најчесто нудат услуги за тргување со криптовалути. Овие лица се рекламираат со лажни профили или спонзорирани реклами, често претувајќи за работка и брзи добивки, со што успеваат да ги привлечат жртвите кои бараат начин да инвестираат. По воспоставувањето контакт преку социјалните мрежи, измамниците комуницираат со жртвите преку телефонски повици, користејќи VoIP броеви кои обично изгледаат како локални броеви за да стекнат доверба. Во текот на разговорот тие ги убедуваат жртвите да инсталираат софтвер за далечински пристап под изговор дека им е потребен за да им помогнат со поставување на платформата за тргување. Откако ќе добијат далечински пристап до компјутерот или мобилниот уред на жртвата, измамниците пристапуваат до електронското банкарство и ги префрлаат паричните средства од банкарските сметки на жртвите. Во многу случаи жртвите остануваат без средства пред да сватат дека се измамени, а штетите се значителни. Секторот за компјутерски криминал ги советува граѓаните да бидат исклучително внимателни при комуникација со непознати лица кои нудат финансиски совети преку интернет. Никогаш не инсталирајте софтвер за далечински пристап на барање на непознати и внимавајте на повици од непознати или сомнителни телефонски броеви. Во случај на сомневање за измама, веднаш контактирајте вашата банка и пријавете го случајот во Министерството за внатрешни работи. Агресивно однесување во обложувалница, во угостителски објект и во кругот на едно основно училиште. Да погледнеме дел од билтенот на СВР Охрид. Од СВР Охрид информираат дека ноќеска 30 минути по полноќ во спортска обложувалница на улицата Гоце Делчев во Охрид, лицето АД од Охрид со закана кон вработениот побарал да му бидат дадени пари од касата пошто оштетил неколку апарати за игри на среќа. По целосно расветлување на настанот против него ќе биде поднесена соодветна пријава, информира портпаролот на секторот Стефан Димовски. Синоќа 5 минути по полноќ полициски службеници од СВР Охрид привеле 29 годишен охриѓанец кој претходно во угостителски објект на улицата Кленоец го нарушил јавниот ред и мир со агресивно однесување кон вработените, а потоа и кон полициските службеници кои превземале службени дејствија. Против него ќе биде поднесена соодветна пријава. На 13 ноември околу 13 часот во СВР Охрид е пријавено дека во кругот на едно основно училиште во Охрид лицето МС агресивно се однесувало и упатувало закани кон група малолетници ученици во истото училиште. По целосно расветлување на настанот против него ќе биде поднесена соодветна пријава, информира портпаролот на секторот Стефан Димовски. Следуваат вестите што ги пренесоа странските новински агенции. Да погледнеме што беше актуелно денеска во светот. Обилни врнежи од дожд повторно погодија делови од Шпанија. Властите во источна и јужна Шпанија ги затвориле училиштата и започнале евакуација на населението.
Издадени се црвени метеоролошки предупредувања поради поројните дождови и силните ветрови, јавуваат новинските агенции. Метеоролошката агенција АЕМЕТ предупредила дека на овие подрачја може да паднат до 180 литри вода на квадратен метар во рок од 4 до 5 часа. Иако сегашната олуја се очекува да не биде толку силна како претходната, последиците може да бидат сериозни поради големите количини кал кои веќе се наоѓаат на земјата и загрижувачката состојба со канализационата мрежа, пренесува Guardian. Неодамнешните поројни поплави кои зафатија Шпанија однесоа повеќе од 200 човечки животи и направија материјална штета тешка над 10 милиарди евра. И покрај меѓународниот притисок, јапонската влада го отфрли предлогот за укинување на смртната казна, одбивајќи ги повиците и од домашните правни експерти за ревизија на казната и да се стави крај на екзекуциите. Владата не мисли дека е соодветно да се укине. Смртната казна е неизбежна за лице кој извршило исклучително тешко и грозоморно кривично дело, изјавил главниот секретар на владиниот кабинет на пресконференција. Јапонија и Соединетите Американски држави се единствените земји од групата G7 кои се уште изрекуваат смртна казна. Според податоците на Организацијата за човекови права Amnesty International, на крајот на 2023 година 144 земји ја укинале смртната казна и во законите и во пракса. Обвинителството во Париз побара парична казна од 300.000 евра, 5 години затвор и забрана за вршење јавна функција за лидерката на екстремната десница Марин Ле Пен. Таа со уште 24 лица се обвинети за проневера на средства на Европската Унија, односно дека користеле пари на Европскиот парламент за да ги плаќаат луѓето кои работеле за партијата која тогаш се викаше Национален фронт, јавуваат агенциите. Доколку судот ја прогласи за виновна за обвиненијата, Ле Пен нема да може да се кандидира на претседателските избори во 2027 година, дури ако поднесе жалба на пресудата. Судењето продолжува до 27 ноември, а пресудата најверојатно ќе биде објавена на почетокот на 2025 година. FBI треба да се затвори и 1,5 милиони државни службеници да бидат отпуштени, верува Вивек Рамасвами, кој заедно со Елон Маск ќе го води новиот оддел за ефикасност на владата. За време на кампањата тој исто така објавил дека сака крстоносна војна против длабоката држава во Министерството за образование, даночната управа, како и странската помош за Украина, Израел и Тајван. Доналд Трамп веќе рече дека ќе го укине Министерството за образование и школството ќе го препушти на сојузните држави. Според сегашните пресметки, најголем дел од парите од буџетот одат за здравствени и социјални услуги. На дневен ред на Маск е намалување на буџетот за 2 милиарди долари, нешто под 1/3 од трошоците на американската влада од 6,75 милиарди долари. Според планот на Маск, владата на САД ќе го намали бројот на агенциите од околу 400 на само 99. Почитувани гледачи, го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатно.